За изложба на досега необјавени фотографии на Тоше на канвас, кои што ќе бидат тука во просториите на Завод и музеи Струмица изложени 10 дена од денес па натаму. Тоше е секогаш актуелен, како што и вие кажавте, и секогаш и после 15 години од неговата смрт, кои се навршуваат до година, тој не обединува преку своите рефрени, преку своите песни и секако преку неговата искрена насмевка, која што, за жал, преку фотографии сега ни ја праќа. Но уште подраго ни е што во Струмица наоѓаме наши драги пријатели, кои што гостувале во спомен куќата, како професорот Пиличев, кој и овој ден во рамки на настанот со своите гитаристи од музичкото школо ќе има настап. Скоро на сите изложби одиме со 26 фотографии, што символично ги претставува годините на Тоше кога го напушти овоземниот свет. Секогаш е тешко да се направи избор на фотографиите на кои што е Тоше, меѓутоа овој пат идејата е да се представи музичката кариера, од неговиот прв настап на Златно Славејче па до последниот концерт што го имаше. Така да преку фотографии овој пат е представена неговата музичка кариера. Не само преку фотографии, имаме и еден дел кој што е визуелно аудио презентација во многу кратки рамки само на неговите рефрени, како што спомнав, од Златно Славејче па до последниот концерт. Оригиналните 336 негови предмети, облека, книги, работи со кои што ракувал, моторот, велосипедот, боксерските нараквици, дел од облеката која што ја имаше добиено од спонзорите Синалко и уште многу други елементи од облека кој што настапувал на најразлични концерти. Меѓутоа, ние имаме направено и неколку мали, овај, сувенири кои што асоцираат на спомен куќата. Спомен куќата е во облик на крст, ја изразува верата во луѓето, верата во љубовта, среќниот живот и така натаму, се она што го промовираше Тоше додека беше жив, а и се надевам таа негова порака на вакви настани ќе можеме да продолжиме да ја промовираме.